Во името на Министерството за образование и наука, сум тука да давам директен придонес, односно поддршка за соработката што го има Универзитетот Гоце Делчев, односно Факултетот за земјоделие, со компаниите, бидејќи ние мислиме дека и компаниите, и академските единици, факултетите и универзитетите се таутологија, се комплементарни за да можат да дават директен придонес за перформансата и професионализмот на младите генерации. Само на овој начин можеме да даваме директен придонес за професионализмот и перформансата на нашите млади генерации. Јас денес сум овде како представник на име програмата, Швајцарската програма за зголемување на пазарната вработливост. Програмата работи на економски развој на три сектори во Македонија, ИКТ, земјоделие, активен туризам. По-конкретно, работи на сплотување на овие три сектори, односно дигитализација на секторите земјоделие, активен туризам. Едно од активностите на програмата и кон што цели програмата е и спојување на бизнисот со академијата и тоа е и активноста која јас проведовме заедно со УГД. Значи, целта е студентите да од раните денови во на студирањето да почнат да работат во некој од бизнисите со кои соработува или ќе соработува УГД, за да може да стегнат и практични вештини додека и студираат, бидејќи бизнисите тоа и го бараат. На крај на студиската програма Факултетот за земјоделие при УГД Штип и организираше еден настан за познај кој својот работодавец, каде што компании кои има потреба од нови вработени ги презентира нивните позиции за отворени работни места и мислам дека веќе има и успешни приказни, ќе оставам повеќе за тоа да говори представникот УГД, односно деканката на УГД. Меѓутоа, во меѓувреме, во текот на летото се одржа и таа менторска програма, каде што се креираше една содржина за по-структурирано да биде тоа менторство во текот на студиите. Земјоделскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев од Штип во изминатиот период интензивно работеше на развивање на менторска програма за практична настава на студентите, т.е. за реализација на практична настава на студентите во компаниите. Направивме еден идеален спој помеѓу компанијата, менторот, факултетот и студентите, кои што покрај што извршуваат задолжителната летна пракса, направивме програма за извршување на практични денови во текот на неделата и семестерот додека траат теоретската настава. Тоа значи дека во денови кога немаат теоретска и лабораториска пракса, студентите ќе посетуваат практични денови во компаниите. Ова потекнува од идејата за да може да полесно да им помогнеме на идните работодавци да создадат кадар кој што ќе биде стручен за во нивната област. Што значи дека во трета и четврта година студентите задолжително со посета на овие практични денови ќе стекнат доволно искуство за да може после дипломирањето и стекнувањето на звањето дипломиран инженер агроном веднаш да почнат да влезат во производниот процес во компанијата. Се надеваме на успех, имаме интерес од страна на студентите, што е на наше задоволително ниво и се разбира и компаниите ги повикуваме, не само оние кои што во моментот се присутни, туку и широк спектар на компании кои што работат во агробизнис секторот, да ги отворат вратите за нашите студенти, за да може да утре да имаат еден кадар обучен кој што ќе одговори на пазарот на трудот. Денес студентите, особено ми е драго што и студентите од прва година се овде, кои што ги започуваат своите студии од погорните години, ќе можат да слушнат во која насока е развиена таа менторска програма од една страна, а од друга страна успешна приказна на студент кој што се пронајде и ја почна својата приказна, односно се вработи веќе во компанија и ги извршуваше тие практични денови.